Благодарам. Прво, ВМРО-ДПМНЕ бараше седницата за разрешување на Катица Јанева да биде во вторник и немаше несогласување од ваша страна, господине Талат Џафери. Денеска е среда, зошто Катица Јанева не се разрешува, веројатно ќе треба вие да одговорите или некој од СДСМ. Толку за тоа. А околу ова не се 3 месеци, господине Диме Велковски, 2 години се како сте локална власт низ Скопје и се фалите со 15 километри изгребан и ставан асфалт. Господине Диме Велковски, дали во Скопје имате проширено еден булевар? Дали имате изградено еден нов булевар како што беше Словенија, како што беше Илинденска, Борис Трајковски, Теодосиј Гологанов, или само ќе си правите естетика, па ќе мериме дали се 2 сантими или 3 сантими во слојот? За крпење дупки. Тоа е естетско уредување на градот. Направете еден проект, еден мост изградете. Коце Трајановски три моста нови изгради во Скопје. Еден мост еве пробајте, направете во преостанатите 2 години. Благодарам. Јагода Шахпанска.